Македонија се она што го направи како успех во претходните првенства, како европско, светско. Еве сега нова генерација се укажува шанса и за настап на Олимписки игри. Јас мислам дека ова генерација достојно ќе не представи и на ова европско првенство, со меѓутоа групата не е ни малце лесна, али сепак мислам дека во таа решавачка утакмица со Србија дека ќе излеземе како победници. Кои се ги гледате во финале, значи кои ќе бидат тие две екипи што ќе по ваше мислење ќе бидат во финале, ќе ги гледаме? Па тука како и на секое големо првенство, Франција е број 1, Шпанија, а ништо чудно да и изненади некоја екипа од типо на Германија, Исланд секогаш опасен. Ќе видиме.